Му велам добро утро и поздрав од студиото на Телма во Скопје на нашиот фудбалски репрезентативец Ѓоко Зајков, кој се наоѓа во Украина. Таму игра од почетокот на годинава е во Украина, во Украинската фудбалска лига. Господине Зајков, добро утро, поздрав од Скопје, како сте? Добро утро, поздрав и до вас. Супер, вие како сте? Вие сте во Полтава сега, така? Да, во Полтава. Полтава, еве, за нашите гледачи, град од околу 300.000 жители, поблиску до руската граница отколку до Киев, негде на 200 км до руската граница, ако можам точно така, да го опишам. Да. Како е утрово во Полтава? Па добро е, нормално, се си функционира нормално. Се си е нормално, нема тензија? Се си е нормално, да. Нема никакви тензии. Така, пред неколку дена Министерството за надворешни работи на Република Македонија упати апел во кој меѓу другото се вели поради сериозно влошената безбедносна ситуација во и околу Украина упатуваме посебен апел до нашите државјани кои се сеуште во Украина итно да ја напуштат земјата поради опасност и можност од воена ескалација. Соодветно ги повикуваме сите државјани на Македонија кои во престојниот период планирале посета на Украина да избегнуваат патувања во оваа земја. Го чувте ли вие апелот на МНР? Допрели до вас ова предупредување? Да, го слушнавме, па и од сите земји, повеќето земји испрати апел, така и нашата земја. Меѓутоа, во разговор тука со администрацијата од клубот со луѓе што се тука, не советуваат дека не треба да паничиме, дека нема ништо моментално сериозно и дека ако има нешто сериозно, би не известиле прво нас, па нема ни да има фудбал, што се вика во земјава. Така да советите се да останеме смирени и дека да ги пратиме инструкциите од клубот. И затоа и уште останавме тука да седиме. Не само јас, туку и сите странци и други фудбалери. Не планирате за сега да се враќате во Македонија? Па за сега не, видете, тука е смирена ситуација. Мислам во разговор со луѓе, во со украинци ве што се, со фудбалери ве, со луѓето од раководството, значи нема паника воопшто, не ни се прави толку муабет за ситуацијава. Као они зборува дека е више 8 години ова што се случува во Донбас регионот, дека е веќе 8 години и секоја година истите тензии, дека нема простор за паника и не советува дека да не пратиме многу медии, што се пишува по интернет и по ова, дека повеќе има и медиска пропаганда, отколку што е вистината тука. Ова со медиумите има вистина, бидејќи од утрово медиумските извештаи се дека наредбата за инвазија, руска инвазија на Украина е веќе дадена, така барем велат CNN и некои други американски медиуми. И затоа ме одушевува вашата смиреност со која ми се обраќате од Полтава и го зборувате ова што го кажувате од таму. Како е секојдневниот живот во градот? Се си функционира, продавниците отворени, набавуваат украинците храна за резерви, како стокови резерви, оние намирници кои се необходни во услови на криза, или пак се си е буквално нормално отворено, молови, продавници и се што се подразбира под нормален живот? Све си е нормално, видите, сите се по улица, како да нема ништо, значи по продавници, сите ресторани, кафичи, све си отворено, нормално си функционираат луѓето, значи нема нешто да се осети паника или страф кај луѓето, све си е нормално. Си функционира и транспортот нормално, кога ве чув, кога го договаравме ова ваше јавување во утринската програма на Телма, вие што туку слетавте во Полтава, бевте на подготовки во Турција. Да. Како поминавте, кога имате следен надпревар, каков е вашиот впечаток прв во Полтава сега, бидејќи сте релативно нов во клубот? Па првиот надпревар ни е на 27-ми, сега следниот викенд. Добро се чувствувам. Се е во ред, значи очекувам дека ќе го почнеме тој надпревар, дека нема да биде ништо од тоа што се зборува и дека ќе можеш да си играме нормално во нормални услови фудбал. Така, како ве примија со играчите во клубот, како сте прифатени? Добро, супер, дечки се дружиме. Има и доста странци, има и од домашните играчи, све во нормала. Така, во однос на вашите репрезентативни настапи, дали со умот се подготвувате за она што ве очекува во март?
Непостојано, значи нонстоп размислувам и за тој ден кога ќе дојде, за тие бараш над превари, се спремаме, па со Господ напред, дај Боже да израдуваме цела нација и да се пласираме на светско, зашто да не? Така е. Господине Зајков, ви благодарам многу за ова јавување во утринската програма на Телма. Ви посакувам пред се да останете безбедни таму каде што сте и секако успех во тимот за кој играте, Волскла од Полтава и најмногу успех за македонската репрезентација и успех на натрварите во март. До следното видување, може би веќе овде во студиото по мартовскиот успех. Отворена покана за вас. Ви благодарам и на вас. Ви благодарам и посакувам секое добро и на вас.